песната треба да бидат добро изработени, обработени. Тоа ти е како кога ние во Велес ја спремаме глината за нашите грци. Глината треба добро да се обработи, да се меша, да се изработи, за да не се дозволи некоја грудка да ги упропасти нашите грци. Така е и со неизбраниот и неизделкан збор ги упропастува стихот и песната. Оде со глава замајна, наветнат, мртов, сашмајн. Оде со грудка на срце и каракаме награди. Оде со глава замајна, наветнат, мртов, сашмајн. Книгата што се врати дома. Шверцувана книга. Печатена во туѓа држава заради околност. На македонски јазик. Јас сум опасна книга. Со мене се заплашува народот. Јас сум круна на македонскиот индекс на забранети книги. Ѓавол на крст. Молитва на клетва, вистина на лага, зора на мрака. Бела, зора, мука, бела мука. Ќе победиме. Јас сум живиот доказ за неговото постоење, за неговата единственост. Во мене се состои гениот на еден народ, неговиот глас, неговиот плач, неговиот крик и неговата љубов. Љубовта во нејзината најчиста форма, слобода. Ќе победиме. Сета љубов на еден народ кон самиот себе си, кон себството, кон своето, но и кон светот. Ќе победиме. Јас сум запис за неговата слобода и за затворот пред неговите очи. За сите слободи и затвори пред очите во белината на мукрата, која го поразва мракот. Ќе победиме.
среќа, селска мака, туту модарачите, Ленка, проштавање, балада за непознатиот, елегии за тебе, утрото над нас, татунче, јас друга дуќан да имам, копачите. Зошто ли остана кошула недоткаена? Кошула беше даровна. Како на вратот гергани, ниски камења студени, така на тешки денови легнале, та натежнале. Денови ли се денови, аркадски маки големи. Откако Ленка остави кошула тенка ленана, недовезана на разлик, и нала би отиде туту да реди храна. Лицето й се изнени, види падна надолу и усни свија корава. Не беше Ленка родена за тие пусти тутуни жолти отрови, за драги китки розеви. Прва година помина, грудка во срце и легина. Втора година намина, болест ја вгради и скина. Трета година земјата, на Ленка покри снагата.
работиш со рака, да мислиш со глава и пак да видиш нешто мртво. През сиот свој живот и дени и ноќе да се мачиш и трудиш и пак да бидеш гладен и страден. Како на вратот гледани, ниски камења студени, така на тешките ноги легнале тана тежнале. Работник, патник, да немаш ништо, да страдаш за сичко. А ти и твоите браќа да правите се. Денови се денови, арматски маки големи. Денови се денови, арматски маки големи. Да бидеш човек, да имаш топла крв. Свеста, тоа е силата. Стани си утре порано, дојди си вечер подоцна, наутро радост понеси, на вечер дана донеси, ај пузна ми остана, животот кучешки, ај пузна ми остана, животот кучешки. Би сакал повеќе пополно да живееш. Роди се човек, роди се човек, скот умри, скотски цел живот работи, за други туги ноти, за други бели дворови, копај си царни гробови, за други бели дворови, копај си царни гробови, за себе само тргај си, за себе маки тргај си, нижи си гердан денови, нижи си јаки колани, нижи си синџи железен, околу вратот навезен, ај пузна ми остана, животот кучешки, ај пузна ми остана, животот кучешки. Робови како што сум јас, има милиони на светот. И нема радост помислата дека спорданието за нашето робство ќе ни донесе нам свест. А да, како непобедлива моќ, ќе ни донесе нам и ослободување. Зашто ние, што го создаваме светот, немаме право на достоен живот во него?
Чува мриет низ дубрави темни. Чува мриет гради срце миет. Нашиот тутун, нашава мака, нашава солена пот. Жежат копките огнено шешки и смукаат солена пут. За некого друг. Фурни се полињата долги и озгора од небето капат капки жар. На пеките, месата коли, и болат, и корат, и печат. Имаше дни, кога како улав, ти барав смислата и знаењето кои што носат
каратите носи. Отров што ми душа отру. Капи дриске, коси длани бели. Плачи, мајки, дрвја од земјени. Не, кални. Не ми лижи ни за клетви. Камен тежок живот ми е, потежок одзив
Пусти понагодни думи свети. Не ме жали. Ако куќа не направив со високи шимшир порти, куќа цел свет братски ми е. Братски срце што отвора. Срце. Порта не висока, срце. Куќа не широка. Ако жена не донесов, ги утрендав. Вода ја верна, добра, млада, љуба. Не ме жали. Во борбата другарката сонце сјае, сонце трепти. И ако млади си години по друмишта, по патишта, младост горка распосеав, погледни ми право в очи. Ти ли беше што пееше Ајде ти, мајка нерани. Ајде ти, мајка нерани. Ајде ти, мајка нерани. Ајде ти, мајка нерани. Ајде ти, мајка нерани.
Јазикот, тоа е голема сила на народот, на нацијата. Да му го земеш јазикот, тоа значи да му ја земеш душата, да го лишиш од неговиот национален персоналитет. И таа забрана овде, и таа таму, во Бугарска Македонија, и таа во Грција, тоа е се борба за душата на македонскиот народ, но не за таа да се развие, туку да се уништи. И тука има едно фантастично совпаѓање. Трите балкански буржуази се единствени во нешто. Во тоа да се одрече, во тоа да се уништи и да се избрише македонскиот народ како национална индивидуалност. Ете историјата сакаат да ни ја скријат, да ни ја земат, за да ни ја земат душата, за да покажат дека сме племе без национален континуитет. Народ кој нема своје вчера, кој нема своје денес, не може да има ни своје национално утре. Треба да се избрише нашето вчера, за да се стопи нашето денес и да се избрише секоја мисла за нашето утре. А националниот континуитет постои. Континуитет на маки и страдања, но и континуитет на борби и отпори. Еден чудовишен континуитет на национална отпорност и на народна жилавост.
Светот нема вечна вистина. Има само вечна борба. Богомилството е смело и вечно, и погубно, и трајно. Светот е конечен круг, затворен обрач. Нема нигде ништо. Човек не треба да верува, треба да мисли. Се е вака од век и веков. Се што било, се што ќе биде и се што е. Оти нема борба, нема победа во таа борба. Оти нема и вера, нема фанатизам во таа вера. Да, ќе триумфира доброто над злото и целта на истината да се доближува до Бога. Смртно опасен вид. Оган што можеше да биде изгаснат само со реки крв. Во светот има само вечна борба. Господ не го создал небето, земјата и всичко што се наоѓа на неа. Да се мрази крстот, да не се целио, да не му се клања. Чунки на крста жеите во раце на Исус. Човекот што за неголемата вистина. Па тоа што повеќе христијанин да милое крст. Причаста не е по заповед Божја. Не е тело, ниту пак дух Божја, ами просто брашно и вода, високо винова лоза. Дјаволски е редов што владее со црквата. Неизминото уредување, велиците владари, владици и разни јадачи. Дјаволски е нивниот раскош. Манастирите, калугерите и проповедите. Исус не бил роден од никаква богородица, ами од проста жена. И бил прост човек, домаќин. А евреите го распнали Исус на крст, оти ги критикувал и ги учел што е вистина. Душата е искра од вистината што се слева со пламенот, вечниот Бог. Целта на вистината е да се доближе до својата јавка. Никоја власт над човека не е од Бога. Од сето на веков најценети се Слободата и човековата свест. вечна е неговата љубов за човечката правдина. Вечна е љубовта за слободата. Вечна е идејата за слободата и вистината што се открива по овој пат. Вечна е мислата за вечната борба и идеја за се поголема победа на доброто над злото. Каде ви се цареви и кралеви и тапија за земјата македонска? Вени го нашиот дета Богомил. Вашите цареви и кралеви владеа над нашава земја со крв и гнасоти. И вашата тапија е исто таква, крвава и гнасна. Колку е силна и светла мислата на дета Богомил, на македонските Богомили. Колку е повисока мислата од славата и споменот на сичките ваши цари и кралеви и на сичките јадачи и гнетачи народни од памтивека па до сега. Ние, по мислата на вечната борба, ќе се ја дочекаме нашата мудра. Белата мудра! Thank you.
Ништо не мога. Син и сум на гладта. Врз светов со телово моје низиниот житко носим. Разбудете се! Морни копачи и копачки! На трудот цел народ! И очи немам. Гледайте, разумот го ледат. Рокстата прештера е за страшните крици. Тој грч во болката на нашето тело. Тој плач во пота на ловните капки и болното умирање. Заре тоа ништо? Оние што сакаат нови хоризонти и видици ширни. Оние што сакаат леп во вселената. Потајните и оние што сонуваат за храбри дела. Сите тие се твои. Громобран на светот. Громобран на светот. Гледај! Те особне во противречности, гледај! Само една пламена болка во челото. Гори! Небото гори! Ноце! Не заборавај! Револуцијата ја свој. Ова земја има своји деца.
Религијата може да учи. Кој ни замати извори,
истри извори на душа, чисти. Кој направи човек од човека роб, кој раздвои човек од човека со ци? Скотски. Скотски е овој живот. Втегнусат. Скотски. Скотски, но скот сме слизко по пристиска. Да, овој свет убав. Да човек од човек да бега, да страда, да бегне. Од лука до груб. Сега пред вас, преку движење на рака и траги од мастило, ќе оставам и трага од мојата мисла, како резултат на процесите од мојот живот. И ќе се обидам да ја дограбам последната врвица што преостанува во мојот живот на патот кон иднината. Ни сите врвици јас бев неговото перо, изворот на зборот. А јас неговата мастилница, домот на смислот. Кога се пеат македонските песни, еден голем, широк бран, полн неисцрпна мака и тлапочина ни ја преплетува душата. Во нас воскреснуваат минатите дни, тиха желба и неискрените чувства на нашето срце. Сето она што можело во животот слободно да се каже, она што требало да се премолчи, сето она што морало да се преживее во себе, го нашло своето место во песната. Во песната. Во македонската песна. Скриена тагата на мајката, потемнето од жалост, пресвиткана над огништето, каде што огнот нечуно гасне. Скрие тихиот шепот на воздухот и чадот кој полека самира низ очерот. Скрие непоимливите моменти на љубов, растрпената радост. Скрие расчудените нарциси в море и екотот на белите столетни букови стебла. Познат вик, Повик на ближен човек. Истите треперења на моите жици. говореше. Земја гадеше гално, гадено.
Сам се тука, над нас. Многу солзи и крв нашата земја чува. Вечната на Македонија и незината молитва. Огледал незината душа и незината устишка. Моето идно име за секогаш ме врзува со тоа. Прости или преколнувај, се јас се љубам, се проштам, се заборам. Само едно жал. Жал, што не јачев смисла да преку звукот на твоите зборови. Или барем траја да мислам. Сакам болката. Ако уште еднаш поминете покрај мене, немо, и со наведната глава, божествена жена, знај,
посебно што змијата сипе отров. И со болка под главата бурот кров. Не поздравува срцето кое страда. Страдањата ти се туги. Не се твои. Не се мои. Вистината е на друго место, мојата е друга. Не е ова. Истинската истина нешто друго вели.
заплакал, знај, уште еднаш, за петиците твои, кога би можел да се заплакал. Вечерва ќе ја отворам, ќе ги отворам вените пред твојата страст. Крвта моја да те засети.
не разговара со мене. Не избегнуваат. Како да сум лепрозен. Ми се гади. Ми се гади од пишувањето и од лажливоста на поезијата. Ми се гади. Заскитав. Јас сум Куршум. Заскитан Куршум. Ова е шума! Она му има печатница! Ке победиме! Таму тргнав. Не слушам добро! Таму треба да одам. Јас сум Кочо! Рацин! Знам кој си. Јас сум твојот заскитан Куршум. Во тебе дојдов. Сега? Сега ќе исполнам целта на моето постоење. А кој те прати? Човек без татковина. Колку и ти да останеш без татковина. Кажете и на мајка ми да не бежа.